Јавното претпријатие Истар денеска работи на улицата Лески во населбата Баби. Започнаа градежните активности на дел од улицата, за која се работи на подобрување на водоводниот систем, а во најскоро време улицата ќе биде и асфалтирана. Ќе се работи на пет прекопи, а на 40 куќи во оваа населба ќе се подобри водоснабдувањето. Овде ќе направиме неколку прекопи, по самата улица ќе поставиме цевки, се со цел за после асфалтирањето да не мора да вршиме некои интервенции на оваа улица, а во тие цевки ќе биде поставена, значи, ќе биде поставено црево за вода со поголемо фи, кое ќе ја подобри водата на граѓаните овде во одредени делови во Бабите, каде кои што имаат долгогодишен проблем. Жителите во оваа населба, како што кажа и директорот на ЈП Истар, подолго време се соочуваат со проблем со водоводниот систем, а поради работната активност од јавното претпријатие Истар апелираат дека во текот на денешниот ден ќе биде сопрен водоводниот систем, поради што граѓаните да бидат трпеливи, бидејќи ова пред се се прави за нивен интерес. Активностите на Истар не застануваат овде, веќе од наредната недела тие ќе работат на асфалтирање и уредување на канализационата и водоводната мрежа во повеќе населби во градот. Веднаш по завршување на оваа активност, одиме на улица Вардарска. Таму ќе започнеме со градежни активности, односно ќе менеме водовод и канализација, а сакам да најавам дека веќе од наредната недела ќе започнеме со градежни активности, односно со решавање на долгогодишниот проблем во Караорман, односно ќе започнеме со канализационата мрежа во населба Караорман. И следно што ќе биде како јавно претпријатие, кое го имаме како активност, ќе одиме кон местење на приклучување во водоводната мрежа на населбите Балканска, Чардаклија и Македонка.